А сега нешто што не сме го имале одамна. Пато до неуспехот. Од прва погоди бе, браво. Ха, јас ги читам сценаријата. Но ова не е обично издание од Пато до неуспехот, или на англиски The Way to Unsuccess. Ова издание кое ќе го емитуваме на 24. ноември 2028, а ни го донесе Ланчо од Диндината. Да видиме што се случува таму. Година 2028 или по заевискиот календар, седма година од како дојде живот за сите во Македонија. Новиот клинички центар е претворен во детска градинка поради, нели, актуалниот бейби бум кој што се случува. Воздухот, загадениот воздух го има, но само во меморис на Facebook. Амди Байрам беше домакин на состанокот на G8. Кочо Ангушев веќе трета година, за жал, нема добиено тендер. Уште доста интересни работи, но не се баш сите најстрекни. До мене е еден младич кој што ќе ни ја раскаже својата приказна. Повели. Немам работа, господине, не знам каде да се обратам. И ова душата што немам ме боли. Како може ти да немаш работа? Дур не дојде овој, живото сотепав од работење. Абе дома не сидев, мајка, татко, забарав како изгледат. Сега 7 години сум само јас на завод. Абе срам ми е додам да се пријам таму како неко лајно. А добро, кога последен пат си работел? Ево сега книжка ќе ти ја покажам работната. Шо ја? Шо пиши бе лајно е новде? Шо пиши? 30 октомври 2020. Е, така, лајно едно. 7 години му праја пред еден месец и ме викнаа таму за мајтам, неговата фамилија. Лајна. Доброто здравство, напредната медицина и истражувањето на МАН, кои успеа да го забават старењето и да направат македонците и другите конститутивни народи во Република Северна Македонија да не умираат, не влијаја лошо само на смртта, туку и на неговата мајка. А бе резил срамота, гледа на шодереќи, дојдовме бе детето, оди покуќи да чисти, да мети, метачка го направив. Срамота, и шо недели ли да ја вреплата зем? Ми никако бе крај не мајме да врзиме. Месец со месец, одвај да поминиш. А бе, ништо не јади, бе, види го бе, кожа и коски е направен, бе, гледа го бе, на ништо не личи, коста пие. Значи, можеме само едно да заклучиме, а тоа е дека вие ќе продолжите во иднина да ме дупите со овакви прилози, но нема проблем. Озбилно бе, види го какво е бедетето бе, не може да мрдни, во депресија е паднато, на ништо не личи, гледај го. Мали, што ќе правиш сега, што ти е следен план? Шведска ќе он таму имало работа, лајно е, но извини маму. За Шведска. Извинете едно прашање само. Дали го изнемувате ова на некој за една културна емисија на телевизија, што? Да, на едно чупе му го даваме под кирија години. Мора да преживееме некако. Динар немаме. Страшно време дојде. И ете, ја напуштаме 2028 година со многу ентузијазам и оптимизам за иднината. И чувајте го и сакајте го, дедо Томе, од агларци. Порака до најблиските.